Владините мерки завршија, а со тоа се одмрзна и цените на основните прехранбени производи. Па така граѓаните и натаму се во грч, дали ќе следи ново енормно поскапување на цените. Во овие вести разговараме со подпредседателот на Сојузот на стопански комори Горан Георгиевски. Господине Георгиевски, прашањето е клучно. Дали ќе имаме нова корекција на цената на лебот, она прашање кое граѓаните сериозно ги интересира? Па вака, во моментот цените на производните инпути, односно на суровините кои што учествуваат во финалниот производ, се во стагнација и во опаѓање. Така да со тоа соодветно намалување, во овој момент можеме да кажеме со релативна сигурност дека цените на финалните производи нема да се покачат. Тука нели ќе зависи за кој вид на производи. Ова говорам генерално дека ќе има стагнација и соодветно намалување на даден дел од тие производи. Се очекува нова корекција на цената на струјата во текот на наредниот период. Дали може би доколку има поскапување, ќе има и поскапување на дел од производите? Доколку овие влезни инпути, производни, доколку цената на енергијата се промени, доколку цената на човечките ресурси понатака продолжи да расте, тогаш ќе имаме соодветни анализи врз основа на кои што понатака ќе се утврдат тие финални цени. Доколку се смени цената на електричната енергија кон бизнисот, секој ќе се направи внатрешни калкулации, внатрешни анализи, врз основа на тие анализи ќе утврди каква ќе биде финалната цена. Изминатиот период компаниите, посебно пекарската индустрија, се соочуваше со доста проблеми и еден куп натрупани трошоци. Колку државата им помогна на компаниите со оглед на тоа дека од владата постојано се фалеа дека излегуваат со некакви мерки? Сојузот на стопански комори смета дека можеше да се пристапи со многу поквалитетни чекори, кои што ќе значеа дека самата ситуација на замазнување нема само да падне на товар на прехранбената индустрија. Тие чекори постојано ги обзнанувавме, постојано разговаравме за нив, така да сега во дадениот момент веќе тоа е завршено. Ние сметаме дека државата практично многу повеќе треба да го слуша гласот на стопанските комори, представниците на бизнисот, кои што секогаш имаат да дадат квалитетни решенија, кои што со една поголема волја би можело да се влијае доста позитивно и во однос на приватниот бизнис и во однос на граѓаните. Како се справувате со недостатокот на кадар кој за жал се помалку го има во земјава? Во моментов, како што знаете, е ситуација да западните земји имаат огромна побарувачка на човечки ресурси. Сето тоа, по принцип на сврзани садови, се насочува да од тука, од овие краеви првобитно се абсорбираат голем број на човечки ресурси, односно од различни типови. Дали говорам од високо образувани кадри, говориме и од пониски типови на занаетчиски кадри. Така да, оваа ситуација е исклучително изразена кај нас. Така да имаме една ситуација која што е крајно сериозна, во која што сметаме дека и наскоро ќе се појави уште поголема потреба за човечки ресурси во нашата држава. Така да сметаме дека во пресет на целата таа ситуација државата мора да формира квалитетни мерки кои што ќе овозможат да компаниите имаат пристап до квалитетни човечки ресурси. Ви благодарам за одвоеното време. Благодарам и на вас.